Оваа колумна не ја напишав за да ги тепам политичарите и да ги вредјам. Можеш ли да си и председател, можеш да си и премиер, и Френк Синатра, можеш да си. Навечер кога ги дадеш дома, влекуеш пижами и се видиш вака пред огледало си смешен. Трка, кој поголем рисјанине, кој поголем муслимане, се докажуваме со цркви и со джами. Мене, јас сум Македонија, мене. Ја отсвирив 200 концерти низ цел свет. Не филм, патлиджан, панталони. Со што ние ги пробивме границите од Македонија? Моите родители од два нивни стари капута правеа еден капут за мене. Зошто не му даде на тоа дете пари, гледајќи го така стуткано? Страшно е што болката може да те направи монструм, но може да те направи и мајка Тереза. Пулс со Ана Јовковска. Сабота, 18 часот на Алфа.